Председателот Иванов не ја искористи можноста да ја подобри сликата за него кај албанците, вели председателот на ДУИ Али Ахмети. Според Ахмети, процедурата околу законот ќе продолжи се до усвојувањето на законот. Тој вели дека нема потреба од дополнителни амандмани, бидејќи законот е анализиран во детали според Уставот. Нуке ке ми мејор притор вендимин зотит Иванов, edhe pse Zoti Ivanov ka patur një shans për të përmirësuar imazhin e tij për para komunitetit shqiptar, për para qytetarëve të tij që nuk janë të paktë në Republikën e Maqedonisë, po për fat të keq kjo nuk ndodhi. За разлика од Ахмети, лидерот на најголемата опозициска партија ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски не сакаше да одвои ни неколку секунди за коментар на потегот на шефот на државата. За законот за јазици, дуката на Иванов, како ја коментирате? Знатрек има официална изјава комплетна. Официалниот став ќе ви го соопшти пратеникот Ѓорчев. Пратеникот Ѓорчев, ке е моан. Благодарам. Од неговата партија вела дека одлуката на председателот е основана и е поддржана од мнозинството граѓани. Со партијците на Мицковски ги повикаа пратениците повторно да го разгледаат законот и да ги послушаат експертите. Од друга страна, оценката на СДСМ е дека шефот на државата си уште не може да се дистанцира од политиките на поделби. Според Томислав Тунтев од партијата, законот само ќе го зајакне унитарниот карактер на државата и ќе придонесе во градењето на општество за сите. Председателот на Собранието Талот Џафири вели дека законот одново ќе се најде пред пратениците на крајот од јануари или на почетокот од февруари. Шкуртешип, НСЕ Иванов ме 15 јанар, дери 24.00. Nuk e dekreton ligjin. Na fat për 30 ditve që është miratu ligjin, dhe me thë për 11 janarit, 30 dit, nënkupton 10 shkurti, 11 shkurti, na ata fat, unë si krije parlamentar, si mas procedurave, duhet të kthej në rivotim ligjin në parlament, dhe ajo dhe të ndodhe në seancën e parë të radhës në të cilën dhe të debatohen projekte ligjore. Во своето образложение Иванов вчера како причина за отфрлање на законот наведе дека тој е донесен без јавна дебата и со европско знаменце и дека отвора дебата за уставни промени кои ги оцени како опасни. Иванов ги предупреди претениците кога одново ќе се соочат со гласање за законот да ги земат предвид неговите забелешки.